Да, нормално. Би требало, само тоа прашање на политичарите, не е нас. Да. Да. Па да. Да. Сите сме. Да. Што мислите дека и има придобивки во таа насока? Па ќе се нормализира малку состојбата, сепак ќе води сметка, сите државни институции ќе водат сметка како постапуваат, иначе ќе бидат многу повеќе критикувани и ќе биде подобро. Да се обезличиме, сега викат не го признаваат македонскиот јазик, а од друга страна не викат северџани. Жители на Северна Македонија, ние сме Македонци, сме били сме, дедо ми мој живеел 105 години. Рачунај, 105 години. Значи, умрел 1950 година. Врати ги уназад, 55, јас сум бил 5 години. Врати ги, значи, уназад 100 години, пошто 105 години живеел, значи, 1850 години. Негде околу 1870, 80 иделе, работеле во Метеорите, а Метеорите се кај Лариса. Уште тогаш ги викале Македонците доаѓа да работат. Сега, не знам кои Македонци биле, дали ние овие истите или ние сме негде паднати од Марс. Па би требало, оно така и така више младината ни бега. Они се више дел од Европа. Ние останавме старци, е. Ја имам два сина и двата се таму. Да, како да не, сигурно.